Поздравам сите, јас сум Никикс, добро сте во новото видео. Денеска, луѓе, што правиме и како правиме? Денеска, знаете, оваа недела ич немат геймплеј, а денеска сме недела, така да, денеска го снимам видео, одма го едитирам, одма го ставам на YouTube. Така да, денеска правиме разговор што ќе правиме за мојот YouTube канал на лето, тоест правевме такво видео, но сега кои планови ги имам за на лето да остварам нешто, доколку ми е некоја бројка, на пример, се на YouTube. Да, поздрав до овој човек на екран што ќе видите, доколку сакаш и ти да си на екран, напиши нешто и хештег Никикс Family, така да ете ти. Ќе бидеш или во следно видео, или во следно видео, така да нема тука што. Значи, како што кажав, дали имам некој план сега во, да кажам, 2018 на лето да направам нешто, да организираме нешто заедно со некои јутубери, дали било нешто, значи, митап, дали, значи, се ова, значи, ќе ви го кажам денеска. Вака, доколку некој ме викне, сигурно дека ќе појдам. Не сигурно, мислам, доколку е овде Охрид, сигурно дека ќе појдам, но доколку е, да кажам, во друг град, 70% би пошол, така да, ете, доколку ме викне, нормално. Бројка за летово, мислам дека ќе ја достигнеме илјадарката, барем јас така мислам, кога ќе сме блиску до 900 или 1000 сабскрајбери, мислам дека тогаш ќе полетат каналов, барем тоа е мое мислење, а на лето барам од вас да имаме доста, доста поголема поддршка, нели, затоа што е, ете, како да кажам, кул. Иначе, ако ме немате но два-три дена се од понеделник до среда, тоа е заради тоа што сакам да си поправам некои оценки на школа, па не ми се врви дека ќе снимам, значи, ништо не кажувам сигурно, но кажувам дека потешко, потешко реално, затоа што сакам да си поправам оценки некои, да завршам со поуспешна година, така да, ете, се надевам дека нема да ви пречи тоа. Значи, што се дешават и како се дешават, сега што ќе се дешава лето. Значи, секој ден од понеделник до петок ќе имат секој ден видеа, а сабота и недела ве очекуваат по две видеа, што барем јас мислам дека ќе треба тоа да го поддржите, затоа што ќе се трудам повеќе. Едното видео би требало геймплеј да биде, некој пат стримче ќе ваќам, би требало, значи, доколку можам на компјутер да земам многу поубав интернет, зошто да не, би играл нешто Rules of Survival, нешто таква работа, доколку би можел да стримам, зошто да не. Така да, ете, од понеделник до петок едно видео, а сабота и недела две видеа, што ќе биде, мислам, поубаво. Така ќе го направам каналот повеќе да порасне, значи, во сабскрајбери, сега некој ќе речете, еј, ти сакаш само да стигнеш илјадарката и готово, после ич не фермаш. Не, туку сакам едноставно да ја стигнам таа бројка, никој пат не сум ја мислел, порано кога снимав на еден канал мислев, еј, ај ќе стигнам до 50 сабскрајбери па ќе се откажам. Сега на овој канал пак ќе мислев, замисли ти, е, брат, замисли, пошто на другиов канал имам скоро 200 сабскрајбери и кога снимав пак, сега, ако се вратив пред да снимам на овој канал, каналов, значи, во три дена зеде околу 25, 30 сабскрајбери, што е, what the fuck, одма, одма. И реков, ај сега, демек, ај, реков, сега, демек, ќе снимам на друг канал, нели, нормално, а на тој другиот имав некои пречки. И на овој канал сега, на овој канал, мислев, еј, замисли, значи, седевме со Ставрески на, не, на шо беше, не се сеќавам точно, не ми е битно нешто, пошто на Месенџер се има, па некој пат Skype веќе то не користиме ич. И му викам се, леле, замисли, брат, за два-три месеци да ги стигнам овие пак 200 сабскрајбери. И то се деси реално, то се деси, значи, едноставно, ако сакате да успеете, ќе успеете, верувајте ми, значи, не е битно дали некој ќе копира, дали некој, значи, све мое да си правам. Јас што сакам дека си правам со каналов, мој си е каналов, нема никој ништо да ми каже, така да, ете, летово, значи, очекувајте три месеци потполна активност, затоа што повеќе време имаме, нели, нормално, повеќе време имаме да одмориме све тоа, така да, ете, тоа би било тоа, лајк, сабскрајб, а ние се гледаме на следното видео, ра, па, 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 и